Обвинета дека попречува излегување на весниците, односно возилата натоварени со весници од кругот на А1 телевизија, дали и тоа е точно, еве и тоа е попречување во работата на медиумите? Воопшто не е точно и како што кажав, освен тие јавни прозивки, досега нема пристигнато ниту една официјална поплака. Би сакал да демантирам исто така дека има забранет влез, поради тоа што она што го видовме на телевизија дека во студиото поминаа бар 50 на представници на опозицијата, кои што и јас бев таму, значи не може ако ми дозволите. Значи на телевизија видовме дека најмалку 50 на представници на опозицијата влегоа во студиото на А1 телевизија, што говори дека е возможно да се влезе во А1 телевизија. Вработените не може да излезат. Никој не влез, не влез. А чекай, што е ово? Ние сме новинари овде, за А1 ли сте или сте за друга фирма? Не, веќе расчистивме дека не се заеден. А тоа што полицајецот рече дека за никого нема ни влез ни излез, се зезаше тој бе. Убаво си кажа претходно Иво Котевски или Јадимовски. Точно така. Расчистивме уште една од лагите. Следно, да видиме кој на кого му ја попречуваше работата и безбедноста. Богатинова? Пред малку на А1 телевизија кажале дека и трудовата инспекција се подготвува да влезе во просториите на телевизијата, односно објектите на Перо Наков безброј. Што ќе преземете, на кој начин ќе овозможите безбедно да излезат, односно безбедно да се извршат работата? Котевски, што превзимате вие во врска со тоа? Дали полицијата може да им обезбеди непречено работење на инспекторите на управата за јавни приходи? Немаше потреба од никаква интервенција и покрај тоа што бевме сведоци како беа туркани полициските службеници, омаловажувани, на кој начин ги провоцираа и им се обраќаа присутните, но барем за сега истите успеа да останат присебни и да одговорат на задача. Напротив, од снимките кои што ги имате и вие и кои што можевме да ги видиме, очигледно е, значи јасно се гледа дека службените лица на Министерството за внатрешни работи додека пружаа асистенција, беа попречувани и оневозможувани во службените задачи. Јас очекувам дека ќе проработи совеста и кај колегите од А1 и дека ќе помогнат овие лица кои што ја попречуваа работата на полициските службеници и на инспекторите да бидат во најкус можен рок идентификувани и да бидат процесуирани пред надлежните судови, бидејќи недозволиво е некој да биде попречуван во службените задачи. Без разлика дали е инспектор на УЈП, дали е инспектор на финансиската полиција или пак полициски службеник. Точно така. Потполно се согласувам со господинот Котевски. Недозволиво е некој да биде попречуван во извршувањето на своите работни задачи. Се разбира, тоа важи за инспекторите и полицајците, ама никако за лажговците новинари, кои како што и самите слушнавте, ги држеле во заточеништво инспекторите и ги тепале кутрите полицајци. Друга работа. Ден по настаните во А1 итна седница одржа Советот за радиодифузија. Мнозинството изрази загриженост за настаните и згрозеност од огромните полициски трупи кои го попречуваа нормалното движење на новинарите. Но, не мислеа сите така. Двајца од членовите па кои се дел од Советот од неодамна по предлог на власта не виделе полициска обсада на А1. Тие беа зачудени зошто е свикана вонредна седница на Советот и сметаа дека не е потребно тој на никаков начин да реагира. Еден ваков медиум кој има добиено дозвола за вршење радиодифузија дејност токму од Советот за радиодифузија си дозволи значи да ја прекине редовната програма и јавно да ги осудува државните органи на безбедноста како извршиле упад во телевизијата. Замислете бе, која дрскост е тоа? Тие ти вика нема ни влез ни излез и не можеш да си одиш дома, а ти се враќаш на работа и ја прекинуваш редовната програма за да известуваш за тоа што се случува. А може ја, штом не ги пуштаат дома да си се вратат натре, да почекаат да пуштат кога лисијата паѓаат и така среќни и весели да и се ратуваат на чеврие. Потоа ќе видеа што се случува и кај полат во долината, па може и да преспијат во студиото. И така утредента пак беа на работа. Ама тие безобразни почнаа отворено студија, извадија кабли и камери и почнаа да вршат директен пренос. Ненормални. Колку постоело некој попречување, јас колку што видов на телевизија, и не само што имаше полиција, туку имаше и група на граѓани кои што е возможно, ако имало попречување, да биде попречувањето на слободното движење на новинарите и од страна на групата на кои што
што биле тамо собрани со намера или без намера. Апсолутно. Како што и претходно ви кажав, полицајцот што рече дека нема ни влез ни излез се зезаше. Тие што ги видовте на врата беа фата моргана, а по пречувањето на движењето на новинарите го правеа луѓето кои дојдеа да издржат поддршка. Има ептен голема логика. А во продолжение, исечок од пресод на УЈАП ден по настаните од А1. Ке можете да го видите разговорот помеѓу новинарката на А1 Александра Мишовска и директорот на УЈАП Горан Драјковски. Не знае. Јас ви кажувам, како може во новинарска канцеларија да има регистри на трговска компанија? Како може? Знаете што има позади вашите бира? И тие претреси не ги направивме и таму има документација. Стварно? Ајде да провериме, баш ме интересира што има позади моето биро. Да видиме. Благодарница. Дали е тоа се? Уште една благодарница. И уште една благодарница. Но чекајте, што е ова? Признание. Баш како што и мисле. И чекајте, дали е тоа лист? Точно така. Значи вистина било. Да, почитувани гледачи, што туку можевте да го видите истражувачкото новинарство на дело. А јас повеќе никогаш нема да седнам на тоа биро. И за крај малку посериозно. Јас бев овде и во средата и во четвртокот. И двата дена имало инспекција, јас да ви кажам право немав појма за тоа. Исто како и моите колеги, сија работевме својата работа. Конкретно јас премав емисија, повеќето новинари работа на вести и така натака. Но за тоа дека имало инспекција дознав во четвртокот нешто по 18 часот од како дојде полицијата и не ги пушташе моите колеги да си одат дома. Во продолжение една од највртените снимки деновива која според мене е клучна во целата оваа ситуација. Веќе ја видовте снимката каде полицајецот на капија му вели на главниот уредник Младен Чадиковски дека никој не смее ни да влезе ни да излезе. Во продолжение снимка од неколку минути подоцна. Ќе го видите колегата Сафет Бишевас кој зборува по телефон со портпаролот на МВР Иво Котевски, кој потоа на други телевизии кажуваше дека немало забранет влез, иако за тоа знаел од многу порано, нели? Ако не од друг, од овој телефонски разговор. Слушнете го внимателно, бидејќи овој телефонски разговор ја кажува суштината на она што се случи во четвртокот. Кажи на шефицата, на шефот, на кого сакаш кажи, дека ние сакаме да си идеме дома и дека е срамота и за вас како власт, и за полицијава, да не можеме да си идеме дома. Дека ќе работат они својата работа, немаме ништо против, ама ние сакаме да си идеме дома. Ете така, значи тоа беше целиот проблем. Иако власта и провладините медиуми упорно се обидуваат да кажат дека не се работело за упад во А1, туку за контрола на други фирми на истата адреса, од снимките може да видите дека полицијата ги спречува новинарите на А1 да си одат дома по работниот ден. Значи, новинарите цел ден напорно работеле и правеле прилози за вестите, па пред да почнат вестите тргнуваат да си одат дома. Полицијата ги запира и не ги пушта без да им каже зошто. Пократко, освен капијата, ја блокираат и влезната врата, со што никој не може ни да влезе, ни да излезе, дури и од објектот. Поради сето ова, на брзина се пуштаат кабли надвор пред зградата на телевизијата, има вклучување во живо во вестите со информација за блокадата. Потоа започнува и Студио 2. Колегата Боријан Јовановски имаше предвидена тема и двајца гости, но поради новонастанатата ситуација Студио 2 се претвора во отворено студио во кое освен предвидените гости се повикуваат и сите останати да дадат поддршка, а истовремено се бара и објаснување од полицијата и од власта за тоа што се случува. Тоа е целата ситуација и целиот проблем. Никој не ги попречува инспекторите и инспекциите да си ја работат својата работа и не се прекинува редовната програма за да се пожалиме на инспекциите, туку на ограничувањето на правото на слободно движење на новинарите и вработените на А1 без никакво објаснување. Подоцна мораме да се жалиме на тепањето полицијата и запечатувањето на повеќе делови од А1. А1 нели не е предмет на интерес на власта? Тоа е тоа. И воопшто не ве зачудуваат манипулациите на власта и на провладините медиуми дека новинарите биле против инспекциите и во заштита на Велија и на бизнисите на оваа адреса. Новинарите пред се беа во заштита на својата слобода и на вистината. Бидејќи А1 не е само Велија и А1 не е само бизнис. Секоја чест на газда Велија, бидејќи гледано страна на бизнисот, апсолутен успех е да го последуваш најгледаниот и највлијателен медиум во државата. Рекламија со тоа и пари фрчат од сите страни. Но А1 ја прават новинарите и сите вработени кои напорно работат и ја креираат програмата која вие најмногу ја гледате. Затоа уште еднаш ќе повторам, А1 е многу повеќе од бизнис. Нескромно кажано, А1 е институција, бе.
А1 направила многу повеќе за народот кој живее овде отколку сите политичари заедно. Токму затоа народот ја чувствува како своја и токму затоа оние кои имаат потреба од било каква помош се обраќаат во А1, а не во институциите, бидејќи веруваат на оваа телевизија, а не на политичарите и на институциите. И поради сето ова не можете да замолчите покрај сите ваши лаги и манипулации. И за крај, би сакал уште еднаш да се заблагодарам на сите граѓани на огромната поддршка која ни ја дадовте. Заедно ќе истраеме и покрај се. Чао, чао, се гледаме наредните денови.